Обука за законот за забрана и спречување на нерегистрирана дејност, кој стапи на сила во март оваа година. Поради тоа што е нов закон, инспекторите ќе имаат потреба од едукација. Целта на законот е за конкретно ако збориме за законот за забрана за вршење на нерегистрирана дејност, да овозможи неформалната економија да се преточи во формална економија, да се стави во законска рамка, да се даде подеднаква шанса на сите. Вие сте сведоци, јавноста сведок дека денеска имаме од една страна регистрирани предпријатија, трговски друштва кои легитимно работат, се во законска форма, плаќат одредени давачки согласно позитивни законски прописи. Од друга страна имаме лица кои што ја вршат истата таа дејност, меѓутоа се надвор од легитимност од формалниот сектор, кои што им прават и дополнителна конкуренција, кои што прават производ со сомнителен квалитет, а врз основа на тоа што се во неформалниот дел, можностите за преземање на санкции спрема тие лице и отстранување на таквите неприродни, би рекол, дејанија, до донесувањето на овој закон без невозможни или сведени на минимум во одредени сектори. Предвидени се и прекршочни одредби и казни. Доколку надлежните констатираат вршење нерегистрирана дејност, да состават записник и да донесат забрана за вршење на дејноста, додека не се регистрира кај надлежен орган во период не подолг од 30 дена. Во однос на казнената политика, би рекол дека генерално нема отстапка за разлика од другите закони кои што обсервират одредени проблеми од другите сфери. Значи, генерално тука казните се движат од 10 до 20.000 евра за правните лица, за физичките лица од 3 до 10.000 евра. Луѓето треба да бидат едуцирани за да може да ги искористат овие законски можности за олеснување при веќе направен прекршок на законот. Да го земеме примерот со физичките лица, законот кажува дека глобата е од 3 до 10.000 евра, врз основа на принципот на поповолност. Значи, при одлучување за таков прекршок на физичко лице се тргнува од глобата од 3.000, доколку лицето е кооперативно, соработува со органот и така натаму. Ако го искористи правото на порамнување, веќе глобата се преполовува за една половина, значи може да плати 1.500. И ако се земат другите законски критериуми во законот за прекршоци, семената состојба, економската моќ, својството дали е родител, околностите во кои што живее, дури може да се оди и испод ова граница. Законот треба да ги опфати поголемите неплаќачи на даноци и социјални придонеси, кои индиректно вработуваат други работници за кои не плаќаат никакви давачки и не се осигурани. На таков начин, освен што ќе се овозможи напредување на правата на работниците, ќе се создават услови и за намалување на нелојалната конкуренција, но и сивата економија.